I zdravo na site, u današnjem video će isprobujemo neko elektronski mitovi. Видов на Инстаграм негдека, па дали ќе може да се полни телефон мобилен со обични батерии со помощно помач за во кола. Па да ги врземе батерии USB-ски и да ја подстигнеме таа волтажа што би била потребна за полнење на еден телефон и да видиме дали ќе успее тој експеримент. Имаме еден полнач за во кола. Секој полнач за во кола, бидејќи колата има електричен систем од 12 волти и работи на 12 волти. Така да треба да постигнеме волтажа минимална што би требало да работи 12 волти. Сега овде имаме излез за 5 волти, а горниот излез дава 5 волти, 9 или 12 волти. Е сега ние ќе почитуваме стандардите, бидејќи самиот уред предлага 12 волти и да врземе толку батерии колку што би биле потребни. Секоја батерија е 1.5 V, така што би ни биле потребни 8 батерии. Тука имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ќе пробаме со 8 батерии да ги поврземе, па да видиме што ќе се случи. Откако ги врзавме батериите, имаме плюс и минус на излез. Да видиме дали ја добивме посакуваната волтажа. Овие батерии може да ни се малце ослабнати. Немаме никаква реакција. Ако би го допреле на реално 12 волти, имаме знак дека победи. Така да би можело да се изведе, но ако на самите батерии се нови, имаме 12 волти. Ева.